Индустриското производство расте, државниот и јавен долг се намалуваат, а тенденцијата ветува уште подобри резултати, изјави премиерот Христијан Мицкоски. Тоа се уште неколку лоши вести за опозицијата и оние кои што се молат и сакаат да не успее оваа држава. Прво, имаме намалување и на државниот и на јавниот долг во вториот квартал. И сега сме на, би рекол, посебно за државниот долг, на ниво кое што, би рекол, е најниско од после короната. Имаме намалување за нешто повеќе од 40 на милиони евра кај државниот и нешто повеќе од 20 на милиони евра кај јавниот долг во вториот квартал од годината и имаме зголемување на индустриското производство во јуни месец од 6,5% или, ако се земе вториот квартал, е 4%. Мицкоски со заклучок. Индикаторите на две години напорна работа полека, но сигурно стануваат видливи, успесите доаѓаат и добрите времиња се пред нас. Вчера статистика објави раст на индустриското производство од 6,5% во периодот јуни 2025 до јуни 2026 година.